Па ние од тоа немање одговорност, знаете што му се случува на Скопје? Тона, стигнавме до фаза да вратиме да имаме птичи грип, замислете, мислам. Нешто што на никој не му беше ни во сон дека ќе се случи. Зошто? Зашто што нема мониторинг на ништо и нема одговорност за ништо. Да, и во овој случај партиските не може ние да сакаме само пари да ни дава Европската унија, ама ние сами ќе се одлучиме, нема ништо ни се мешаат. Кога некој ти дава пари, логично е да ги трошиш парите наменски за тоа што ти ги дава.